Добре дојде, овде трај пријатели во Медиум, првиот во 2016. Година со оглед на тоа што сто господинот Сашо Поцков, председател на општинската организација на СДСМ Гевгелија, го направивме првиот Медиум во 2015-та. Од тога се случија многу работи, тоа е пратеник кој се врати во собранието и повторно е многу скокотлива ова тема околу враќање и излегување од парламентот. Господин Поцков, среќна нова година, помина кралскиот хепенинг, имавте активности во општинската организација и каква е политичката состојба сега во Република Македонија? Најпрво добро вечер, среќна нова година, многу здравје, берекет на вас, вашето семејство, на сите кои не следат. Како помена оваа година, политичкиот амбиент од СДСМ Гевгелија околу нова година, пред нова година, кралскиот хепенинг. Тоа се традиционални активности, луѓето тука се опушкаат малку од оваа напната политичка ситуација. Кралскиот хепенинг е традиција на општинската организација на СДСМ Гевгелија, се одржа помина во најдобар ред, помина и празниците, новогодишните празници, верските празници, Божикиот и други што следуваат, мислам, после него, така да јануар е малку месец кај што сите сме повеќе со фамилијата и сме еден вид заложници на традициите кои ни се оставени. Тие се убави работи, можност да се дружиме и сите сме нормално после поминувањето влегуваме во соработни навики, секој си го работи тоа што треба си го работи за кој е платен и влегуваме од аспект на политиката, влегуваме во година во која има разрешница на политичката сцена на Република Македонија. Не очекува бурна политичка година, 2016-та, веројатно клучна да се врати демократијата и слободата во Република Македонија. Демократијата и слободата во Република Македонија. Што значи господин Поцков сега оставката на господинот Груевски? Бидејќи, ако ја спомнуваме политиката како шахот, секој потек носи нова игра. Дали сега Груевски е надвор од игра, па ќе треба да истрча некој пион да го врати во игра? Ќе може ли таква комбинација да се случи? Па, секој тука со своите калкулации, со една разлика што СДСМ е на страна на народот, на страна на правдата, ВМРО-ДПМН е она партија која прави пречки, сака да го обструира договорот од Пржино и сака со потезите што ги влечи да направи амбиент за одржување на избори во кој ќе има избори, а ништо нема да биде променето, ништо нема да биде сменето, т.е. ќе биде амбиентот за одржување на избори таков како што е бил во минатите 3-4 изборни циклуса, а тој амбиентот каде што ВМРО со на нечесен начин, со уцени, со фалшлични карти, со измислени гласачи, со притисок на администрацијата, со притисок на стопанствениците ги добиваше изборите. Овој пат се да сама е решен да оди до крај, тоа нема да го дозволи, меѓутоа се надам дека малку по-детално ќе разговараме на таа тема. Јас го должам одговорот на вашето прашање околу Никола Груевски. Сметам дека Никола Груевски веќе историја, иако не му намерите му се со оставката да повторно се врати како премиер. Јас лично не мислам, него сум убеден дека со давањето на неговата оставка Груевски веќе како премиер е заминат во историјата на Република Македонија, со една разлика што за разлика од сите претходни премиери ќе биде зацртан во македонска историја како премиер кој нанел најголемо зло на Република Македонија од самостојувањето до денес. Тоа го видовме и во бомбите и мислам дека на фер и демократски избори ВМРО-ДПМН ќе изгуби, новиот премиер ќе биде од редовите на СДСМ. Затоа го велам дека Груевски е историја, а сум убеден дека фер и демократски избори мора да има. На страната на разум, на здравиот разум, кога ќе застанеме, треба сите подржувачи на ВМРО-ДПМН, не и на груевизмот, треба да бидат свесни дека следните избори треба да бидат да ја решат кризата, а всушност со ова предвремено распуштање на парламентот, новите избори би значиле продлабочување на кризата. Се согласувам со вас, значи една единствена цел е во сета оваа работа, Груевски има зацртано, значи
да има политичка разрешница без, без да има правна разрешница. Зошто го велам ова? Бидејќи не постојат во Македонија институции кои не се партизирани, сите институции се проблематични, не го велам тоа јас, тоа го велат извештајот од Прибе, тоа го вели сиот слободумен народ, тој сака значи правната разврска да ја избегне во моментот кога има специјално јавно обвинителство и затоа му се брза и затоа го распушти парламентот и пред и закажа да, датата ја апострофираше 24 април да се одржат предвремените парламентарни избори, надевајки се дека политичката разрешница ќе биде побрзо од правната разрешница и во таков политички амбиент во кој е неспорно дека СДСМ нема да оди на избори, пак под начинот на кој функционира ВМРО ДПМН со закани и уцени, правната разрешница да, која потоа би следувала, а би го затекнала во функција на премиер на избори кои би ги одржал сам без опозицијата, да сето тоа помине бего и да од бомбите фактички не се изрели ништо. Мегутоа, тука има една битна разлика. Од сето ова не е иста ситуацијата 2014 изборите или 2011 кога ги крадеше, а немавме докази, сега е ситуацијата поинаква, фатен е на тело, фатен е за фалсификат, фатен е како за криминал за собствено лично богатење на него и на фамилијата и нема СДСМ да му дозволи значи да се да има политичка разрешница без да има можност пред политичката разрешница да почнат да се процесират предметите, да има правна разрешница. Впрочем, тоа не е заложба само на СДСМ. Ако го погледнете целиот договор од Пржино и ако ги погледнете датите кои беа таму предвидени, сето тоа во разумни рокови датите предвидуваат дека правната разрешница треба да предходи на политичките разрешница. Значи, специјалното јавно обвинителство не случајно беше формирано на 15 септември, значи имаше еден период до 24 април, период од 7-8 месеци да почнат да излегуваат првите предмети, па да видиме дали е тоа вистина во бомбите или не. Меѓутоа, со обструкцијата на специјалниот јавен обвинител, денеска знаете дека специјалниот јавен обвинител нема изгласано финансов план за 2016 година, значи луѓето не може да земат плата, не им се дава можност за усвојување на барата, значи закон за заштитни сведоци, значи да може специјалниот јавен обвинител да користи заштитни сведоци како секој друг виш обвинител на територија на Република Македонија, како што може да користи господинот Зврлевски или било кој друг виш јавен обвинител, специјалниот јавен обвинител за такви осетливи предмети бара да има и таа можност. Значи се бара на секој начин сето тоа да се обструира и не само кај специјалниот јавен обвинител, и кај слободата, кај регулирањето на медиумите и во Државната изборна комисија. Сето тоа е направено, меѓутоа не е направено во рокот и не случајно беа роковите. Роковите беа, не смееше да се пробијат роковите, за да се овозможи амбиент во кој на 24 април треба да биде круна на изразување на слободната волја на гласачите. Денес, ние тоа го немаме, денес имаме ситуација во која ништо не е променето од амбиентот 2014 или предходните избори и за сето тоа има еден единствен виновник. Тоа е партијата на власт и коалицијата, кој се тоа го одолговоречува, а чисто се држаа на датата само за да покажат дека демек се биле конструктивни, меѓутоа тоа не е решива кризата, како што кажавте вие. Во таков амбиент СДСМ нема да оди на избори. И тоа ќе биде продолговачување на кризата. А целиот договор од Пржино, значи предвидуваше, и не случајно вика страниците, веродостојни избори, веродостојни кредибилни избори се значи кога сите партии учесници во изборите ќе не експресни. Не експресни, ќе имаат можност, значи и фер исти шанси да достигнат со програмите и со амбиентот кој ќе биде создаден до секој гласач. Тоа е едната страна, од аспект на партијата, од аспект на гласачите, секој ќе има можност слободно да изрази својата волја на гласање. Тоа денес го немаме и чуму е држане на датата кога амбиентот не е создаден. Дата заради дата единствено одговара на Груевски на прашањето зошто, само одговорот е јасен и краток. Тој бара политичка разрешница без претходно да има правна разрешница, што не е во договорот од во духот и словото на договорот од Пржино. Господин Поцков, имавте централен одбор, беше затворени врати, така? Што јавноста може да знае сега повеќе? Значи, или се е нешто што се знаеш? Значи, СДСМ е отворена политичка партија, воопшто нема
А, никој пат не станува збор за затворени врати, новинарите секој пат се пуштени внатре за кога почнуваат тие дали централен одбор, дали конгрес на партијата како највисока орган во партијата. Мегутоа, нормално е бидејќи се разговара не само за ова тема, сите централни одбори не се држат, нема на централниот одбор нема присуство на новинари и нормално е, значи од кога почнува работниот дел на состанокот новинарите излегуваат надвор и потоа чекаат за изјава од председателот на партијата или било кој портпарол на партијата и тоа се случи и на последниот централен одбор што го имавме, значи ние сме демократска партија. Таму проявуваат различни мислења, различни видови на ситуацијата, различни решенија и СДСМ заради тоа, значи, демократскиот капацитет на СДСМ ја прави по-различна од ВМРО-та, по манека што гледаме дека има цврста тупаница од страна на нивниот председател на партијата Никола Груевски и таму нема можност и простор за дебата. Мегутоа да ги оставиме нив, тие си играат своја игра, прочитани се, јас можам само да ви кажам вам, на јавноста која не следи, дека СДСМ е решителна, дека овој пат нема да дозволи да се повтори ситуацијата од 2013-та и ситуацијата од претходните избори, нема да дозволи да биде изманипулирана, не само заради себе, заради еднината на Македонија, бидејќи сме ние одговорна политичка партија и народот гледа во нас можност и спас да ја вратиме слободата и демократијата. Тие сте два збора што ги потребите вие на почетокот на почнувањето на емисијата, кој нашиот председател ги употреба во друг контекст. Еј, вика, слободата и демократијата да ја бараме во 21 век, а ние сме на портите на Европа. До тоа дередже ја донесе ВМРО Македонија. Значи, одлуките се недвосмислени, бе изгласено едногласно, пред нас имаше две опции, излегување и скроз од сите институции на нашите заменици, министри и на нас како претеници од парламентот, или втората беше да се даде уште една можност да обстои договорот од пржино, се до моментот кога ВМРО науми и еден месец предходно, што никаде го нема во законодавството и Павле Трајанов поднесе и до Уставниот суд барање, науми да го распушти парламентот и тоа го најави еден месец пред распуштање на парламентот, тоа се прави на денот кој ќе дојде 6 дена пред изборите да се распушти парламентот. Они сака да ја кажат демека нивната определба јасно дека ќе одат на 24 април, ние кажавме нашата намера јасно и недвосмислена. Во таков амбиент, на такви избори нема да одиме. Ако дојде до тоа на 24-ти, даваме шанса, значи, да превладае разумот. Ние сме одговорни, ние мислиме за доброто на Македонија, затоа ја дадавме ова шанса, не на ВМРО да помане, него на и на Европската Унија, и на сите посредници, да видат кој е тој што го крши договорот од Пржина, дека се да само обстои во свойствено договорот од Пржина, за нас друга алтернатива нема. Меѓутоа, ако дојде до сетото, намерата наша е јасна, недвосмислена искажена, ние на такви избори нема да учествуваме, бидејќи таквите избори ќе водат Македонија уште во поголема криза и уште во ќе одалечат од европските порти. Впрочем, сакам само на крај да кажам дека доколку се одлучат на таа варијанта, одговорноста е нивна, ни не бегаме одговорност, само знам дека на денот на такви избори кои ќе бидат закажани без опозицијата, ниту ќе бидат веродостојни, ниту ќе бидат признаени од повеќе луѓе, повеќе жители на Република Македонија, ама знам дека СДСМ сигурно членовите на СДСМ сите загрижени граѓани, не само од македонската националност, од сите националности, тој ден нема да седат мирно сигурно и да во своите домови да гледат како ќе се случуваат избори. Не од аспект да проявуваме некоја сценарио кој е неповолно како распет на политичката криза, меѓутоа решителноста да обстоиме во барањето да ја вратиме слободата и демократијата во Република Македонија, значи ќе најавуваат спрема околностите и влечење на наши потези се со една единствена цел. Не е ова борба со СДСМ да дојде на власт. Ова е борба за слобода и демократија на Република Македонија. Ние ќе се обединиме со сите партии и веќе го правиме тоа, ќе направиме граѓанска асоциација со сите кои сакаат и сакаат добро на Македонија. Значи, ќе имаме од една страна
луѓе кои мислат добро на Македонија, се за европската перспектива на Македонија, и од друга страна луѓе кои се барат да ја спасат собствената кожа, врхушката на ВМРО да помане, а ке ги подлажува своите членови, симпатизери и гласачи со некои програми, со некои ветувања, кои ниту ги има во буџетот, ниту има пари обезбедено за тоа, ниту им беа предвидени како економски трошок во буџетот за 2016 што го носевме во крајот на 2015 година. Таму не беа предвидени, откако отвара Груевски, ке му текне уште два универзитета, или други, или трети работи, кои сега ги нуди како бенефит и сега му текна да се грижи за граѓаните. Тоа не го прави ни една сериозна политичка партија. Тоа се влече на дневно политички потези само за да се спаси собствената кожа. Он е во стање сега, ако му кажеме да Гевгелија биде главен град на Република Македонија, дојде тука пред Гевгеличин и ја прогласи Гевгелија за главен град на Република Македонија. До таму му е дојде на работа. Јас со господин Сашо Поцков разговараме за актуелната политичка состојба во Република Македонија. Спомнавте пред малку Гевгелија, повторно се враќам овде на локално. Господин Поцков, неодамна беше Дамјан Манчевски во Гевгелија и пред членството спомнал дека гевгеличани ќе биле почестени со некоја бомба што ќе удрила штрафнели овде во Гевгелија. Предпоставувам, знаете за што зборувам, што можат гевгеличани да очекуваат и дали повторно може да има бомби? Малку сакам пред да одговорам на вашето прашање, значи малку сакам да се навратам околу тоа што вие го спомнавте, растрчаноста на председателот, бившиот премиер, председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, и сакам за да прозборам малку за неговите абсурди, колку е тоа што тој го збори, го ветува далеко од реалноста, човекот живее во некој виртуален свет. Значи, еве, пред некој ден спомна, значи, за студентите, ќе имало два пати слободно возење со воз, значи, можност, и како тој е тој проект што произлегол од младите. Е, сега, кога сме тука, да се вратим на Гевгелија, не знам колко сте запознаени, во Гевгелија порано имаше еден шинобус кој одеше за Скопје, Сабалјето, и некаде на вечер поручек се враќаше од Скопје или може да е обратно, не знам. И трагедијата да биде поголема, тој шинобус го користија наши студенти и на овие на кои им ветува можност дека ќе може да се возат, мислам на студентите, трагедијата да биде поголема, од кога почна бегалската криза, тој шинобус, иако го има во возниот ред, воопшто не се обраќа. Значи, да одите од Гевгелија да барате шинобус, да одите за Скопје, нема, и да сакате од Скопје да се враќате со шинобус, нема. А он ветува дека два пати неделно ќе имаат можност студенти да користат бесплатен возен превоз. Значи, се е во фокус на бегалците, сите ресурси што ги има железницата, се во фокус на бегалците, таму карта е 33 евра, пола од парите не знаеме во чиј джеп завршуваат, се товараат како, се извинувам на изразот, како може да е вулгарен, како стока на бегалците, се со цел да се оствари поголем профит, бидејќи тоа е јавно предпријатие, за да може да санираат некои загуби ради недомакинското работење кој го има во изминатиот период. И тука се врти тоа што вие го прашувате околу бомбата, јавна тајна е во Гевгелија дека на околу бегалците има една добра група, организирана група близко до власта, која баш добро живее, покажаа многу пари, покажа доста инвестиции во некретнини, во возен парк, кој се е тоа намака на грбот на бегалците. Значи, интенцијата и намерата на тоа што го каже нашиот подпредседател е разчестување на таквите ситуации. И прашање на време кога тоа ќе биде, само со една напомена, значи, не само што прават обструкции на пржинскиот договор, обструкции се прават и на нашите министри кои се во кои партиципираат во владата. И со најдобри намери, сакајќи министерот за внатрешни работи или министерката за труд и социјал или замениците министри да дотерат некоја работа на виделина, секој пат не идуваат на обструкции, на нешто што одскокнува од кодесот на етика на однесувањето на вработените, и тие се сите во функција на ВМРО ДПМН. Така да малку се касни со сета оваа работа, ме и тоа сметам дека ќе има разрешница и дека правдата на сите полиња во Република Македонија ќе излезе на виделина, како во бомбите тоа што го стуштваме, така и на општинско ниво, бидејќи тоа не го збориме ни од СДСМ, тоа го зборат сите граѓани на општина Гевгелија. Господин Поцков, се надевам дека повторно ќе отворите простор во медиум на продукцијата Банго. Јас ви благодарам што зедовте учество, а на гледачите
ќе им кажам дека во продолжение можат да ги погледнат 5-6 јаки шамари што ми ги упативте на бившиот премиер во времето кога беше премиер на пратенички прашање во Собранието на Република Македонија. Благодарам уште еднаш за учеството во емисијата. Ви благодарам, тоа сакам да кажам само на крај, дека тоа ваш став е тоа за околу, така вие го коментирате. Во него стил. Знам дека неговата ароганција, тоа што тој сака како надметност да го покаже, како недопирлив, како чесен, како човек кој многу работи, мислам дека со поставувањето на трите пратенички прашања, кој едното беше и баш за технолошки индустријските развојни зони во Гевгелија, мислам дека ги спротиставивме аргументите на градачите да ценат, јас настапив со факти и на градачите да ценат дека не се работи ни за величина, ни за ништо, него се работи за човек кој ја манипулира и кој ја лаже 10 години. Благодарам. Здрави пријатели, гледавте Медиум со пратеникот Сашо Поцков. Пријатно.